Плус 6 степени, толку достигна живата во термометарот точно напладне во Штип. Југот кој почна да дува од синоќа, ја уништи снежната идила во градот. Се растопи снегот по крововите и ридовите. Сонцето силно светна и улиците се наполнија со луѓе. Откако не фати поларниот бран, на некои штипјани денес им беше прво излегување. Сеа се стопи малку, друго е. Друго дуна, иначе јас седам на Бор Котарев, там не излега ни такси, ништо не излегаше. Се денеска излезе прв пат. Убаво е, одлично. Време за мерак. Снегот создаде многу проблеми. Улиците беа непреодни, а беше блокиран сообраќајот во целиот источен дел од државата. Поради обилните врнежи од снег, пет дена селата Драгоево и Селце беа завејани. Ниските температури предизвикаа хаос и во многу куќи во градот, испукани цевки и замрзнати водомери. Па има испукано батерија на пукната на кадата у купатилото. Цевки има замрзнато, оште не се размрзнале. Ваква зима со ниски температури 20 степени под нулата и обилни врнежи од снег, штипјани од години не паметат. Како дете некаде на десетина години. Тоа е некаде 58. и 9-та година. Баре така мислам, не сум сигурен. Мислам дека тога е многу одамна, не е имало толку ладно, минус да паднат температурите. Сигурно имаше 30. Синоптичарите најавуваат дека во наредниот период ќе имаме повисоки температури. Денешните 6 степени над нулата беа причина за малку повеќе некои штипјани да се раскомотат и од облеката.